што денес се обраќам на оваа тркалезна маса на македонска берза во оваа година која сите ќе ја запаметиме по своите импликации што пандемијата на COVID-19 го имаше врз начинот на живење, пред се здравјето на граѓаните и животот, така да тоа после се одрази врз економската и социјалната состојба на светско ниво. Нашата економија не беше поразлична од ниедна друга земја, значи бевме и оваа година ние се соочуваме се уште со ризикот, односно кризата што ја предизвика пандемијата, а тоа се одрази во сите аспекти на животот и на економијата, вклучително и финансиските пазари, која ни е денешната тема на овој состанок. Тоа што би сакал да издвојам дека кризата се одрази врз нашата економија е посебно фактот што ова е една од најголемите кризи што ја запаметува нашата економија. Значи ние во вториот квартал бележавме пат од 14,9% во споредба со истиот од претходната година. Имавме неколку пати ревидирање на проекциите од 3,4 раст до минус 4,4, значи раст, односно пат, тоа се повише од 7% поени, така да тоа се одрази врз економската активност во земјата и предизвика неколку пати да ги промениме проекциите, а да одиме со 2 ребаланса, уште 2 одлуки за прераспределба. Значи еден тежок период за предвидување. Од друга страна, значи ова представуваше голем предизвик за тоа што сакаме да го постигнеме предвидливоста во економијата, што е исклучително важно за инвеститорите во реалниот сектор, но и исто така важно и за инвеститорите во финансиските пазари. Во контекст на тоа, за да создадеме поголема предвидливост во вакви тешки услови на криза, отидовме со еден многу храбар чекор, а тоа е да одиме со проекции, 5-годишни проекции, за да дадеме визија за како ќе изгледа нашата економија и макроекономски гледано, но и од аспект на општиот раст во наредниот период и фискалните проекции. Значи, со буџетот 2021 дадовме проекции за наредните 5 години, со укажување дека наредната година очекуваме 4,1% раст на бруто домашниот производ, со едно значајно намалување на дефицитот од 8,5 2020 на 4,9 во 2021 и истиот дефицит да стигне до помалку од 2, односно околу 2,1% во 2025, додека растот од 4,1 да има постојан динамика на раст, односно забрзување на растот до 5,9, а надворешниот долг односно јавниот долг кој во текот на овие години ќе бележи еден благ раст, до која 2025 ќе се стигне на 58,8%, значи во рок од 5 години ќе бидеме во рамките на мастришките критериуми, каде што одиме и со сосема нов закон реформски за делот на буџетот, каде што предвидуваме фискални правила, јасни фискални правила и фискален совет, за да дадеме јасна представа за стабилноста во економијата и макроекономската пруденност. И тоа во функција на растот и забрзување на растот. Исто така, тоа што би сакал во контекст на берзата да укажам дека исклучително значајно беше што во овој период, значи во период на криза, движењата на нашата берза, која во голема мера ги одразија, ги пресликува тоа што се случуваше во европските и светските берзи, особено импактот од неизвестноста, импактот на кризата се одрази во индексот и трговијата и цените во нашата, односно во берзанскиот индекс и кај нас, која веројатно директорот и останатите ќе се фокусираат повише на таа тема. Тоа што би сакал да напоменам што е карактеристично за овој период или период на неизвестност е зголемениот обем на тргување во овој период споредбено со претходната година. Имаме раст според овие информации што ги поседуваме околу 11% јануари-ноември 2020 со претходната година. Значи, потоа има зголемна тргување, може да се потврди и преку просечниот број на трансакции кој е зголемен
и преку вредноста на просечниот дневен промер кој е зголема во овој период. Исто така тоа што би сакал да напоменам дека еден од главните приоритети, значи во нашиот модел за раст во наредниот период се инвестициите. Инвестициите, а тука исто така се мисли на инвестициите и во пазарот на капитал, односно во финансискиот пазар. Тоа што можам да кажам дека во овој период во рамките на финансирањето на буџетот, а и другите структурни реформи, како што е денационализацијата, значи 19-та и 20-та емисија на обврзници за денационализација се предвидува да се реализираат во текот на 2021. Исто така и континуираното издавање на обврзници ќе се случи во текот на оваа година за финансирање на дел од дефицитот и отплата и сервис, односно отплата на постојните обврски што доспеваат и нови издавање на обврзници. Значи тоа ќе биде нашиот дел во финансиските пазари. Исто така во делот на регулативата како ресорно министерство можеме да ви најавиме дека ќе продолжиме со усогласување на националното законодавство со таа на ЕУ. Потоа би ги истакнал измените во законот за инвестицијските фондови, кој е во насока на понатамошно усогласување со законодавството на ЕУ во оваа област, како позначени измени се воведуваат кои се воведуваат во овој закон се новите фондови и тоа фондови отхранувачи или фидер фондови и фондови господари мастер фондови. Се уредува постапката за статусни промени на инвестицијските фондови, се уредуваат процедурите преку гранични домашни спојувања на инвестицијски фондови, се воспоставува сеопфатен и ефикасен систем на управување со ризици за друштво за управување и за инвестицијските фондови, со кои управа како и се обезбедува поголема информираност на инвеститорите преку воведување на посебен документ клучни информации за инвеститорите, како додаток на основниот проспект на фондот. Во агендата на Министерството за финансии за наредната година е предвидена една од најголемите реформи во областа на пазарот на капитал, односно законот за харти од вредност ќе биде заменет со два нови закони. Закон за финансиски инструменти и закон за проспекти за харти од вредност и обврски на издавачите за транспарентност. Со ова реформа ќе се создадат услови за развој на нови производи и услуги на финансискиот пазар во Република Северна Македонија, ќе се обезбеди повисоко ниво на стабилност на пазарот, ќе се зајакнат овластувањата на надзорни органи и ќе се подобри заштитата на инвеститорите и сите учесници на пазарот. Новите законски решенија ќе бидат усогласени со европското законодавство, а во исто време ќе се има во предвид и сегашното ниво на развиеност на домашниот пазар и ќе се следат новите специфики без при тоа да се предизвикаат дисторзии на пазарот. Сметам дека е значајно да се истакне дека изготвувањето на овие законски решенја се реализира со целосна вклученост на сите заинтересирани страни. Од програмата за техничка помош за иновации и конкурентност на екосистемот, Министерството за финансии обезбеди техничка помош од Светска банка за подготовка на закон за менаџери на алтернативни инвестицијски фондови. Со овој закон кој ќе биде целосно усогласен со директивата за менаџери на алтернативни инвестицијски фондови и регулативата за фондови со ризичен капитал, ќе се зајакнат и правилата и процедурите за работа на приватните инвестицијски фондови. Ќе се уреди постапката за лиценцирање на менаџерите на приватните инвестицијски фондови и ќе се создаде надлежност на Комисијата за харти од вредност за супервизија на истите. Исто така би сакал да истакнам дека во периодот што следи, Советот за развој на пазарот на капитал повторно ќе продолжи со своите активности. На дневен ред на Советот во 2021 година ќе биде новата законска регулатива, како и подготовката на стратегија за развој на пазарот на капитал во Република Северна Македонија. Во стратегијата ќе ги утврдиме основните цели и приоритети на пазарот на капитал и ќе предложиме за наредниот среднорочен период конкретни мерки за негов натамошен раст и развој. Како што спомнав, ова ќе биде во координација и вклученост на сите засегнати страни во оваа област. И на крај би сакал да истакнам дека Министерството за финансии ќе продолжи будно да ги следи движењата и состојбите на нашата економија и во окружувањето
и ќе продолжи со силна посветеност да работи за чување на стабилноста на јавните финансии и финансискиот сектор. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам успешна работна атмосфера на ова тркалезна маса со препораки кои ќе бидат корисни за 2021 година. Ви благодарам. Почитуван министре, ви благодарам за вашето обраќање. Согласно агендата, сега би сакала официјално да ги соопштам наградите кои традиционално вообичаено ги доделуваме на нашата конференција, односно наградите за овластени учесници и наградата за најтранспарентно котирано акционерско друштво за 2019 година. Би почнала прво со представување на добитниците од страната на овластените учесници за остварувањата кои што овластените учесници на македонскиот пазар на хартија од вредност ги има постигнато во вкупниот промет и вкупниот број на трансакции реализирани на берзата во текот на 2019 година, наградени се. Ќе почнеме од трето место, значи Eurohouse AD Скопје за освоено трето место. Второ место и припадна на Комерцијална банка AD Скопје и прво место освои Лирика Investments AD Скопје. Би сакала во оваа прилика да им упатам честитки на добитниците. Во однос пак на наградата Кристалното звоно, би сакала официјално да ги презентирам резултатите од гласањето за најтранспарентно акционерско друштво за 2019 година. Имено, кандидационата комисија, согласно предходно прецизни дефинирани критериуми, изврши селекција на 10 котирани друштва. Изборот на наградата Кристалното звоно, значи од оваа предходно формирана листа од 10 котирани друштва, го вршеа представници од следните целни групи оценувачи. И тоа, инвеститорска јавност во која влегува пошироката инвестициска јавност, за која што беше изработена посебна анкета и дистрибуирана соодветно, медиуми во која влегуваат представници на медиумите и пазарни учесници во која влегуваат представници на членките на берзата, представници на институционалните инвеститори и експерти од областа на финансиите. Би сакала да истакнам тука дека секоја, значи, од оваа група на оценувачи има различен тежински фактор и после сумирање на резултатите, согласно добиените оценки од секоја од овие групи, трето место за најтранспарентно котирано акционерско друштво на македонска берза за 2019 година е НЛБ банка AD Скопје. Честитки до НЛБ банка. Второ место и припадна на Комерцијална банка AD Скопје и прво место за најтранспарентно друштво за 2019 година припадна, односно прогласен е локалниот AD Скопје. Во оваа прилика би сакала да упатам честитки до добитниците. Тука на оваа тркалезна маса присутен е господин Виктор Стојчевски како представник од локалниот и во оваа прилика би сакала да го повикам да се обрати пред присутните. Господин Стојчевски, повелете. Ви благодарам, се надевам се гледаме добро и слушаме. Ве слушаме, само јас имам малку проблем со камерата, така да може да проверите само. Се во ред од моја страна, меѓутоа, како што... Да се надевам дека тогаш е само до мојот екран. Да, се надевам и јас. Почитуван министр за финансии, господин Бесими, почитуван директор на Македонската берза, господин Штериев, почитувани панелисти, почитувани домакини, почитувани присутни, добар ден на сите. Ми представува огромна чест и задоволство да ве поздравам сите и повторно во името на раководството и вработените на локалниот AD Скопје да се заблагодарам за ова престижно признание и награда. Благодарност до сите оние инволвирани кои во процесот на евалуација дадоа позитивни оценки за нашето работење. Поздравувам воедно им честитам и на сите останати добитници на наградите денес. Кристалното звоно представува нова потврда и валоризација на напорите кои локалниот континуирано ги прави на полето на зајакнување на транспарентноста, доброто корпоративно управување и силната општествено одговорна улога. Ќе продолжиме уште по-посветено со јакнење на овие сегменти од нашето работење.
Во годината исполнета со борбата со за сите нас новиот предизвик и отежнатите услови за работа, ги поздравувам напорите на македонска берза, што и во вакви тешки околности и услови најде начини да биде активна со бројни проекти, вклучувајќи и денешната Тркалезна маса. Ги поздравувам уште еднаш сите присутни, благодарам на сите, посакувам успешна работа на денешниот настан и голем поздрав до сите уште еднаш и голема благодарност. Благодарам, Виктор, за обраќањето и уште еднаш честитки за наградата. Наградите секако ќе бидат испратени до добитниците. Тука завршуваме со протоколарниот ден од денешниот настан. Сега го повикувам господин Иван Штериев, главен извршен директор на Македонска берза, а воедно и модератор на дискусијата, да го започне работниот дел. Господине Штериев, повелете. Само ве молам, уклучете. Да. Така, мора да се привикнуваме. Да, благодарам Каролина. Добро утро. Најпрви голем поздрав до сите во името на Македонска берза и во моје лично име, на сите кои денес се со нас во овој наш денешен интернет простор. За среќа, но и за жал, сите полека се привикнуваме на овие виртуелни настани. Еве, нели, денес уште еден во организација на берзата. Се надеваме дека ќе биде настанот интересен и информативен и дека ќе ви биде добро инвестирано време. 2020-та, која е на заминување, е многу специфична и навистина уникатна година. Појавата на COVID-19 и сите здравствени, општествени и економски импликации од тоа, секако никој не можеше да го предвиди. Некои велат можеби Бил Гейтс можел, но веројатно нели не е баш така. Една од главните консеквенции, свесни сме сите од пандемијата со коронавирусот, е дека многу проекти и планови во различните сфери на општеството не можеа да се остварат како што беа предвидени. Се смени радикално и се наметнаа многу нови приоритети. Ништо не е веќе исто и најверојатно веќе нема да биде, ако воопшто биде. Денес, во декември 2020 година, 10 дена пред крајот на оваа локдаун година, која што сакаме веднаш да ја заборавиме, ќе направиме на овој денешен настан една сумарна анализа на тема како реагираа и како се уште реагираат берзите во овие вонредни услови на живење и работење, но и како допрва ќе реагираат. Секако ќе зборуваме за македонска берза, но и за другите регионални берзи и најголемите глобални пазари. Би сакал да упатам посебен поздрав и благодарност до министерот за финансии во македонската влада, господинот Фатмир Бесими. За нас, неговото присуство на денешниот настан е многу важно. Пазарите на капитал секаде внимателно следат што прават владите, а за помалите берзи како нашата, тие неретко се еден од пресудните двигатели кои директно или индиректно ги детерминираат пазарните движења. Декларираната намера, која и денес ја слушнавме од министерот, да се интензивира работата на Советот за развој на пазарот на капитал во нашата држава и да се иницира креирање на развојна стратегија, се навистина, би рекол, музика за нашите уши. Почитувани присутни, живееме во единствено и несекојдневно економско окружување, и макроекономско, и на ниво на поединечни деловни субјекти. Сето ова придонесува сите фактори кои вообичаено влијаат на работењето на берзите, односно целокупното пазарно обкружување, со право да го опишеме со фразата once in a lifetime. Ова веројатно нема повторно да го доживееме во животот, или барем се надеваме. Што е денешната глобална пазарна перспектива? Сите пазари функционираат во окружување што се карактеризира со состојби кои или настанаа директно поради COVID-19, или кои корона кризата уште повеќе ги нагласи. Високо ниво на задолженост и во приватниот и во јавниот сектор, забавена економска активност и ниски нивоа на БДП, висока и растечка невработеност, стопирање на меѓучовечките интеракции поради пандемијата.
Од друга страна, и покрај сето ова, и локално и глобално, ја завршуваме 2020 година со пазарни цени на акциите на доста високи или, посебно на западните пазари, на многу високи ценовни нивоа. Наративот што се обидува рационално да го објасни овој феномен се базира на фактот дека во текот на 2020 година насекаде во светот владите спроведоа одлучни мерки за помош и стимулација на економијата. Истовремено, каматните стапки се уште на извонредно ниско ниво и инвеститорите, врз основа на најавите на decision makерите, се убедени дека тоа така ќе остане во догледна иднина. Во вакви услови, предизвиците на инвеститорите на сите пазари на капитал во наредниот период ќе бидат како да се осмелат да го прескокнат своевидниот зид на грижи, што е доста висок. Листата на грижи на инвеститорите е широка, а истите, за кои сигурен сум ќе дебатираме детално денес, може да ги групираме во три групи: медицински, економски и политички. Во Македонија, плюс имаме и некои наши специфики, како што се, например, стандардно лабилната политичка состојба, високата поврзаност со ЕУ економиите и изложеноста на нашата трговска размена од тоа, новата блокада од Бугарија за нашите европски интеграции, истекувањето на мораториумот за враќање на кредитите и така натаму. Сето ова, дами и господа, денес ќе го дискутираме со нашите учесници на дебатата, на Тркалезната маса. Дозволете ми да ги представам. Со нас денес се Матко Маравич од Хрватска, извршен директор на Intercapital Securities. Тоа е убедливо најголемата приватна брокерска куќа со широка дистрибуција на услуги на пазарот таму. Потоа господинот Лука Флере, тој е Head of Asset Management на Generali Investments од Словенија. За Generali нема што многу да зборувам, сите ја знаете силината на тој бренд. И од домашните учесници Емилија Брљамова, раководител на службата за услуги со хартија од вредност при НЛБ банка Скопје, Петар Андреевски, главен извршен директор на ВФП фондот Скопје и Сашо Арсов, редовен професор од Економскиот факултет Скопје. За време на трајање на дебатата, секако преку чат апликацијата на Zoom платформата, сите присутни, а гледам ги има во доста голем број, ги повикуваме да преку чатот достават прашања кои на крај зависно и од времето, но секако би ги одговориле. Пред да почнеме со самата дебата, дозволете ми да одземам уште малку време и да презентирам неколку статистички податоци. Секако за тоа ќе треба да направам шерирање на скринот. Ќе ми дозволите само еден момент. Се надевам дека тоа ќе биде успешно. Значи, како што реков, неколку слайдови, пред се околу домашниот пазар и неколку слайдови околу странските пазари. Значи, еден краток преглед на тоа што имаме во моментот на македонска берза. 100 котирани акции, задолжителна котација трае до 2022 година. Добивките на котираните компании пристојни за ковид окружување, со мало намалување. Например, вкупните добивки на 100 котирани компании со 9 месече се некаде околу 157,9 милиони евра. 24 компании исплатиле дивиденда, дивидендниот принос, нели ова се земени маргиналните вредности, се движи од скромни 0,9, но и до одлични 37%, секако просекот е некаде далеку пониско, но сепак многу атрактивно визави каматните стапки. Може би уште побитно што се случува со главните акции, компонентите на индексот МБИ-10, вкупната нивна добивка со 9 месече 83,7 милиони евра, од 10 компании 7 исплатија дивиденда, дивидендниот принос се движи од 2,88 до 8,46. PE на индексот во просек 11,2, PB 1,3. Обврзниците на слайдот се прикажани, не би влагал во детали, не е ова година на обврзници, меѓу другото, нели ги чекаме новите обврзници за денационализација, што ќе дојдат наредната година. Работиме со 10 членки, 5 се банки, 5 се брокерски куќи. Оваа година е многу специфично,
иако прометот е навистина добар, структурата пред се зависи од домашните инвеститори. Гледате во структурата на прометот, купувачи од странство се само 1,25%, но тоа веројатно и потенцијал ако успееме да привлечеме странски инвеститори. Вкупниот промет цела година до 15 декември е 127 милиони евра, во тие рамки 87,9 милиони е промет од акции. Концентрацијата на тргувањето 83% се кај 5 наведени хартии од вредност на овој слайд. За да добиеме, да речам, една перспектива поинаква, еве ги слайдот што покажува што се случувало како динамика месечна. Гледате оние пикови во прометот во март, па и во април, со драстични ценовни осцилации. Осцилаторноста беше голема, гледате индексот во март падна 22%, потоа имаше позитивна корекција 23%. И она што е за одбележување, и тоа се гледа и на следниот слайд, е дека навистина прометот со акции во без системот беше одличен, 87 милиона реков евра, и тоа е најдобар промет во последните 10 години во тргувањето во без системот. Оваа година почна и либерализацијата на девизниот режим. Македонските резиденти за прв пат можат во странство да тргуваат. Ова се официјалните податоци за првите 9 месеци. Како иде таа структура со бројки, гледаме дека има интерес. Еве последниве месеци за кои има податоци август-септември, отприлike вкупниот промет е 50-50, колку на домашниот пазар, толку и во странство, тоа и што ќе го дискутираме денеска. Малце регионален поглед и каде стои македонска берза визави тоа. Со прометите, имајќи предвид големината на државата и на економијата, сосема пристојно, ова се некои наши обработени податоци интерно од страна, а извор се веб страниците на други берзи. Гледате, ние во делот на промет со акции имаме подобар резултат оваа година и од Софија и од Белград. Загреб и Љубљана се далеку поголеми, но тоа така секогаш и било. Од аспект на ценовите движења, year to date е некаде околу нешто над минус 4% падот, значи сепак во оваа ковид година за разлика од западните пазари имаме многу благ минус, слично е во Љубљана, а другите регионални берзи се со доста поголеми минуси. Уште буквално само неколку слайда за глобалните движења. Значи, знаеме сите, само се подсетуваме како увертира во дебатата, посебно американските главни индекси одлично помина оваа година и покрај сите предизвици. Еве гледате year to date, например, Nasdaq е скоро плюс 50%, Dow Jones и Standard & Poor's се исто горе, европските малце заостануваат. И, еве, најнов слайд од вчера, после последната одлука на Фед за неменување на каматните стапки, Nasdaq повторно малку порасна и повторно дојде до all-time high ниво. Знаеме пред некој ден исто нови IPO-а, Airbnb успешно со пораст првиот ден, значи постои таа максимално позитивна конјунктура. Ево уште еден интересен слайд. Пазарната капитализација на Тесла. Значи, пазарната капитализација на Тесла оваа година е толку порасната што е поголема збирно комбинирано од наредните 5 најголеми производители светски на автомобили, значи Toyota, Volkswagen, Daimler и така натаму. Покажува ова секако некои состојби. И тоа би било за вовед, да кажам. Сега би оделе на дебатата со нашите учесници, би почнале со нашите странски гости, се префрлам на англиски со нив. Значи, Mr. Flere and Mr. Maravich, you have extensive experience in asset management and investing in financial investments in various markets, and experience and knowledge about investing in different asset classes. So my question to you would be, how would you briefly summarize your impressions and experience after everything that happened in 2020? How would you characterize the main world markets in the moment, in markets in which you operated, and what are your thoughts about the markets, in particular about Slovenia and Croatia? So, I don't know, maybe from north to south, Mr. Flere, please.
Yes, hello also from Ljubljana, excuse me. And thank you for the invitation and the possibility to participate in this interesting discussion today. Yes, I mean, as some of you probably know, we are now old KD funds, now called Generali Investments, and out of Ljubljana, we manage a portfolio that is globally diversified in terms of equities as well as fixed income investments. And when we talk about this year, 2020, as I could sketchily understand your introduction before, it was it was a historical year also for the capital markets for sure, and the year of a big turnaround. We started the year, I would say, mildly optimistically. Valuations on the global markets were not super low, but on the other hand, there were some supportive factors that spoke in favor of let's say, equity investments or equity markets. Then yes, the pandemic hit February, March, and we saw a very fast and a very deep correction on the capital markets. Just maybe two numbers. MSCI World, so the global equity index in euro terms, in 5 weeks, so from the end of February till March, dropped by more than 30%. I think the precise number was 34%. So, I mean, if we know that on average annual growth rate for equity markets is around 7%, in these 5 weeks, we lost like 4 or 5 years of this average annual growth. And I mean, the uncertainty at that time was super high. Nobody expected this, obviously, but once more, it turned out that we have to and must expect the unexpected when we deal with capital markets. And we should be prepared for events like this. What followed was a very decisive and quick and massive response from both monetary and fiscal decision makers. And this also contributed and helped the recovery first on the markets, which are, let's say, a leading indicator. Afterwards, also somewhat limited this drop in the economic activity that we see. Forecasted annual global GDP growth rate before this pandemic was around 3% plus. What we will end up with this year is minus 4 to 5%. We don't know yet precisely. All of this with the massive stimulus that was injected into the global economies. I mean, we are talking about approximately 20 trillion US dollar stimulus that got injected this year. I mean, it's an abstract number. It has 12 zeros behind. Global GDP is something shy of 90 trillion. Yeah, so this is actually more than 20% of global GDP that got injected this year. 13 billion in terms of fiscal stimulus, 8 billion in terms of what the central banks did, Fed, ECB, all other global central banks. And yes, I mean, as this money started flooding into the economy, we saw the rebound, which was in the initial weeks in April, based on this, if I can call it, steroids of the stimulus. And then in the summer, we actually saw some positive numbers, the fundamental numbers, let's say, recovery in terms of the leading indicators picking up, the huge unemployment starting to come down slowly, and PMIs and other indicators turned to the positive. And to summarize this exceptional year, we then in November found out the results of the US elections, which are also for this year one of the big risk factors globally, I would say, not only for the very important US capital market, but globally. The result was, I think, the best the market could hope for in terms of Biden winning, but split power in the House and the Senate, which means on one hand,
that the Democrats didn't get the full authority or the full power to increase the taxes, which was one of the biggest fears, and risk factors that could definitely affect also the capital markets if that would took place. We know what the positive reaction was after Trump got elected and the administration started lowering the taxes. And on the other hand, Biden brings, let's say, more normality and diplomatic talk in terms of global trade, trade relationships with Europe on one hand and China on the other. And this should serve as a positive stimulus going forward. And last but not least, obviously, a couple of days after the elections, the news about the tests and the results of the new vaccine against COVID-19. And yes, I mean, looking into next year, and probably we'll touch on it later, this is like the light at the end of the tunnel we currently see. We are now in Europe and globally in the middle of the second wave. We know that the economic consequences will be currently still estimated lower than in the first wave. But I mean, all of this, the shutting down of the economies and all the rest has economic implications for sure. But the hope is there. And as said, we now see the light at the end of the tunnel if the vaccine is effective. That hopefully, especially in the second part of the next year, life normalizes and we return to some, to the environment, society and economy we were used to before this pandemic. Thank you, Mr. Flera. Now, Mr. Maravic, please, Matko, share your thoughts about global markets and if you can touch also situation in Croatia as well. Sure. Well, thank you, first of all, for inviting me to the online conference, and warm regards to all the panelists and all the participants. So Luca touched a lot on what has been going on, and maybe I'll just go more into detail of how our investors acted during this crazy year, to put it this way. You know, everyone asked me, how would you summarize this year? I recently watched an old movie, The Good, Bad, and the Ugly. So I think that can be, in short, what happened this year. Starting off, you know, with the good, we are a brokerage house which operate mostly in Croatia and Slovenian market, where we hold the leading position. So this year, as expected with the pandemic, started off in March with a great volatility, which from the brokerage side of business was great because finally we had investors come back to the market. Croatia and Slovenia are more liquid than your market, but still the levels of liquidity this year, let's say 1.5, 1.6, 1.7 million euros of turnover on average daily turnover. It's not something crazy high, to put it this way. So, but what happened in March is that retail finally was forced to come back to the market because people were afraid and unfortunately were selling off in that period. But unlike the last crisis, was that investors stayed in the market. But what we saw specifically is that we saw a major shift in our business, that people and the money is moving away from the region and it's going more into more developed international markets. That's for the long run, not a great signal, but at least it wasn't like, I would say, the last crisis. I remember, what is it now, 13 years ago, that everybody was shocked for a very, very long term. So it was a shock. It was lasting for, what Luca said, you know, in 5 weeks we lost more than 30% of value, but investors stayed on the market. And this is, as I said, we are seeing more and more interest to trade internationally. So just as a metric, historically, we as a house probably generated 70 to 80% of our revenue from domestic markets. This year, domestic market will be less than 30%. So, and we didn't grow in absolute numbers that much. So this was a major shift, and this is something that the pandemic brought, which was good because, again, the international markets made a better recovery.
much stronger recovery, especially as you pointed out on your intro slides, Nasdaq. But this is not something that our region should be compared with. We do not have high growth technology stocks. We don't have, to put it, apples of the world. So I don't think this is a benchmark that we should look at. So specifically our markets, Croatia and Slovenia. Slovenia performed relatively well this year. So it's hoping that it will get to year-on-year zero. It's few percentage points below that right now, which shows how robust the stock market actually is. Because when you look at the constituencies of our index, and which is a major difference compared to the last crisis, is that all of these companies are not levered, have very strong cash flows. And if you look at it from the stock market perspective, as a general rule, everyone went through the crisis fairly smooth compared to the past period. I'm not saying it was great. I'm not saying that it was a good year for everyone, but I'm saying in principle, I think we showed both on the Croatian and Slovenian market that we have a very strong corporates on the market, which is something that should be a key selling point going forward. In Croatia, the situation is a bit worse in terms of index performance, is roughly 15% below where it's open on January 1st. The biggest reason is that we have a very high weight of tourist assets in our index, so which was majorly hit by the crisis. However, a positive from that is that in our expectation, and we'll probably talk about it later, we are very optimistic about Croatian tourism in the short to medium term. Although we believe that certain restrictions will stay regardless of the vaccine, and that people will travel less, or specifically business travel will drop. Croatia is a car destination, and if when the pandemic stops, we believe that this being in close proximity to our key markets will be super beneficial for our tourist assets. So we are very bullish on Croatia. Maybe we are bullish because we live here and we're Croats and we want to stay positive the whole time. But in general, Croatia observed the same thing. Besides the tourist assets, all companies came into this crisis unlevered with very strong balance sheets. Our food companies perform extraordinarily well. So in general, from the stock market perspective, you can't say it was a horrible year, it was a bad year, it was a bad period, which we witnessed in March. But overall, I think we're ending with a very strong sentiment. So in short, to summarize, I think we will still experience a shift of our investors to the international markets. However, Slovenia specifically offers a unique proposition in terms of dividend yields, stability, and I certainly hope that in the years to come we will manage to present this and offer this to our retail investor as sort of diversifying themselves from the high growth market. So that's it for now. Yeah, thank you for your introductory comments. We will now switch to the domestic participants in the panel. Значи ги видовме бројките од слайдовите за македонска берза, така да прашањето е каква е оценката за состојбата на домашниот пазар, да не повторувам пандемија и се останато, вклучително кај нас имаше парламентарни избори, станавме членка на НАТО, доживеавме нова блокада за Европска унија. Значи, која е вашата оценка за пазарните движења годинава? Позитивните трендови кои можеме дефинитивно од статистиката да ги извлечеме, на што се должат? Имаме еден од најмалите падови на цените во регионот. Имате ли објаснување за тоа? Како би ги коментирале резултатите на главните котирани компании? Можеби збор два и за овој проект што го направивме со ЕБРД, првите инвестициски анализи. Така да тоа е прашањето до Емилија, Петар и Сашо. Секако, доколку сакате и повикувам можеби коментари за глобалните пазари патем. Така да одиме со Емилија, повели Емилија.
Да, благодарам. Дозволете најпрво да ви се заблагодарам во име на банката за доделената награда Кристална ѕвона. Во моје лично име ви се заблагодарувам за поканата за учествување на Тркалезна маса на овој панел. И поздрав до сите гледачи на панелот. Секако пандемијата предизвика промени и во нашиот личен живот и во деловниот живот. Па на почетокот на избавнување на пандемијата, нашиот фокус беше на дигитализација, односно пренасочување на клиентите на користење на дигиталните канали, нивна едукација и секако финансиски стимулации за користење на тие канали, и во таа смисла брокерот се одигра одлична улога. Значи го поздравувавме за цело време на продолжувањето на бесплатно користење на брокерот во име на клиентите. Ги активиравме плановите за континуитет, за работа од дома, фокусот беше на здравјето, заштита на здравјето на вработените секако. Во однос на берзата, годината би коментирала низ 3 периоди. Првиот период би се најкраткиот период, февруари и јануари, значи каде што немаше некакви посебни движења, континуирано во однос на претходниот период и во поглед на прометот и во поглед на движењето на цените. Но тоа што беше драстична промена беше месец март, кога дојде првиот удар на кризата и каде што можеби за прв пат од постоењето на берзата се постави прашањето до кога ќе може континуирано да тргуваме на берзата. Нашиот фокус беше да ги сервисираме клиентите, многу голем наплив имавме на клиенти тој период, и фокусот беше на одлуките кои што ги носеа пазарните оператори, значи берзата која донесе неколку одлуки во таа смисла, во смисла на релаксирање на притисокот што настана тогаш, привремено се скрати времето на тргување за 1 час, се преполовија статичките и динамичките лимити за да се малку да се смират ценовните флуктуации. Исто така се воведоа и автоматски прекинувачи на тргувањето, кои што и беа активирани неколку пати, значи во случај на движење на индексот повеќе од 70% од важечките лимити се активираше прекин на тргувањето. И тој период, значи покрај тоа што беше фокусот како да се справиме со напливот на клиенти, фокусот беше и на сите овие одлуки. Првичниот шок беше надополнет и со уредбата на владата за одложување на закажаните акционерски собранија, што од аспект на инвеститорите значеше одложување, односно недобивање на предвидените дивиденди во очекуваните тајминзи. Дополнително и Народната банка, следејќи ги препораките на Европската централна банка, издаде укажување до банките да се воздржат од исплата на дивиденди, така што сите овие моменти предизвика една драстична пазарна динамика, краткорочни падови во цените на банкарските акции, инвеститорите стана нервозни, стана збунати, така што во тие моменти беше навистина проблем да се биде во таа прва линија на фронтот. Секако оваа година го запре овој неколку годишниот двоцифрен раст на индексот на МБ10. Имавме изразени амплитудни движења на индексот во месец март во надолна линија, но тргувањето во месец април ги врати на некој начин загубите и горе-доле после тој период индексот се движи со помали осцилации од прилика плюс минус 1% на дневно ниво и за денес да е во некој благ пад во однос на почетокот, како што самите истакнавте, а во однос на регионалните индекси има и најблаг пад. Месеците март и април се карактеризира со исклучително големи промети, особено месец март, па во првите 4 месеци од годината сумарно гледано прометот со акции беше за некои 195% поголем во однос на минатата година, 120% целокупното тргување беше пораснато во однос на истиот период минатата година. Тука се разбира можеме да ја исклучиме и она трансакција, блок трансакција со Евролинк осигурување од 15 милиони евра, но секако и минатата година овој период се склучуваа такви трансакции, така да останува впечатокот дека за берзата и за нас како пазарни посредници ова беше навистина еден плоден период. По смирување на движењата, значи остана некоја вообичаена пазарна динамика од мај месец па и до ден денес трае истото.
Нешто што се истакнува во тој период беше инвеститорскиот ден во месец септември, и тука би истакнала дека тој ден си ја донесе некои бенефити, ја постигна целта. Податоците на депозитарот покажуваат дека една недела пред инвеститорскиот ден се отворени над 50 нови сметки, значи близу 50 инвеститори нови на берзата привлече тој ден. Сруши рекорди, или барем се приближи до рекордите, се склучија вкупно 339 трансакции. Тој ден прометот беше нешто над 62 милиони денари, при просечен дневен промет од 15 милиони денари. И по бројот на внесени налози за тргување во БЕС системот, исто така 620 налози е добра бројка и во однос на просекот од оваа година. И исто така на моментум на берзата дадоа инвестицијските анализи, кои што за прв пат систематски се ги има на нашиот пазар. Нема да ги коментирам премногу, само ќе кажам дека од 3 анализи за 3 компании на берзата, добивме 2 холд, една бај препорака, и токму таа бај препорака на комерцијална банка со таргет цена од 7.953 денари при пазарна цена од 6.565 денари во моментот на издавање на анализата, донесе некое придвижување на акцијата, па еве гледаме се движи цената моментално околу 7.000 денари. Емилија, тука едно кратко подпрашање, така една позитивна провокација, ако ми дозволиш. Дали, пошто сега нели Wood Investments ги прави инвестицијски анализи, финансира ЕБРД и така натаму, тоа ќе трае 2 години, но дали ова ќе поттикне поголемите финансиски посредници, а НЛБ секако има и ресурси и кадри и време, да почнат и тие да се подготвуваат за вакви инвестицијски анализи, да ги лиферуваат на пазарот и да не останеме кога ќе заврши проектот без инвестицијски анализи? Така, нашата банка уште периодот 2007-2008 кога функциониравме како тутунска брокера и после кога се споивме со банката, односно се формиравме како организациона единица во банката, започна со некои вакви анализи за внатрешни потреби претежно. Се разбира не волку широки анализи, фундаментални анализи, но некакви анализи во форма на снапшотс за македонските компании. Нашиот пазар во тој период мислам дека се уште не беше подготвен да ги плаќа тие анализи и како што кажав ги користевме за интерни употреби најчесто. Се разбира голем предизвик е да се навлезе во тој бизнис и зависно од стратешките определби на банката, јас би била среќна доколку се насочиме во таа насока. Така, добро, ти благодарам. Ние мораме да го поттикнеме тоа, ќе ги поттикнуваме и компаниите, бидејќи нели еден од начините на финансирање на овие анализи се и компаниите тука да учествуваат, зашто е во нивен интерес. Значи, одиме понатаму. Петар, ВФП е добро познат бренд во Македонија, вие сте активни на домашниот пазар, но ми се чини уште повеќе и на странските пазари, некој тип на пионери сте и на wealth management за индивидуи овде и така натаму, така да те молам твое мислење и за домашниот, па и за странските пазари, оставам да тебе со кој пондар твојот одговор ќе ги опфати двата пазари. Да, благодарам Штериев за поканата пред се на овој панел, ги поздравувам сите панелисти и сите присутни денеска на настанот. Точно е, ние го управуваме најголемиот акцијски инвестицијски фонд јужно од Словенија на Балканот. Значи ВФБ Премиум Инвест вкупно по моментот управува преку 22 милиони евра. Исто така управуваме преку 8,5 милиони евра средства за индивидуални инвеститори или wealth management, кои се комбинација на портфолија од акции и обврзници. И за оваа 2020 година би дале еден паралелен коментар на светските пазари и на македонската берза и пазарот домашен. Комплетно би се сложил со господинот Лука и Матко, кои кажаа дека масивните стимулации кои беа одговор на кризата беа толку големи колку што веројатно беше и голема самата криза од страна на централните банки и владите во светот. Истото се случи и на домашниот пазар и одговорот на Централната банка во Македонија и владата на Република Македонија. Меѓутоа, нешто што би сакал да дадам како значаен коментар е дека
индексот на берзите во Македонија, па и на глобалните пазари, не се прав репрезент на случувањата во економијата, бидејќи тие се многу важен дел од економијата во Македонија и секаде во светот, меѓутоа се еден дел само. Веројатно оваа криза многу повеќе ги погоди приватните и малите компании кои имаат многу послаби биланси на состојба, кои имаат многу помала достапност или развиеност на технологија која овозможи во оваа криза полесно да се справуваат компаниите во ситуацијата во која што сите се најдовме. За да тоа го подкрепам со некои примери или да биде поедноставно за повеќето присутни, би дал еден домаш и еден глобален пример. Веројатно после оваа криза Македонија Турист, која е компанија од секторот кој е најпогоден и е член на индексот на македонската берза, мислам дека од оваа криза прво сигурно ќе излезе поради јакиот биланс на состојба, меѓутоа уште поважно после оваа криза, веројатно затоа што чува неколку лиценци за глобални лиценци за хотелиерство, ќе има дури и поголем маркет шер, имајќи во предвид дека голем број мали хотели во Скопје или банкротираат, или се случи да ги преорганизираат своите згради во стамбени згради и така натаму, значи Airbnb веројатно ќе намали број на станови во Скопје, и дополнително самите клиенти или самите гости ќе сакаат да му веруваат на некој поголем глобален бренд во однос на хигиената, чистотата, така да очекувам дека во 2021 година, покрај тоа што имаат многу послаб импакт имаше оваа криза на таквите компании, да имаат и поголема пазарно учество во следниот период. Нешто слично би бил или компаративно Starbucks. Starbucks исто така е дел од индустриите кои се најпогодени, меѓутоа голем број на кафетерии во светот ќе бидат затворени. Во Кина видовме дека банкротираше еден од најголемиот ланец на кафетерии, а Starbucks поради јаката состојба на својот биланс на состојба сигурно ќе издржи кризата и ќе го зголеми пазарното учество после завршувањето на оваа криза. Нешто што би ја карактеризирало македонската берза во оваа 2021, вон тоа што го кажа останатите учесници, мислам дека оваа криза прво е значено дека ја пречекавме со многу поквалитетни инвеститори во македонските компании и поквалитетни инвеститори на македонската берза, отколку што ја пречекавме претходната криза, бидејќи бев учесник на пазарот на капитали во тој момент. Второ, оваа криза поквалитетни, кога велам, инвеститори кои точно знаеа зошто се на берзата, добро ги има анализирано компаниите фундаментално, а од друга страна имавме и едно искуство од една криза позади нас како македонска берза. Веројатно претходната многу понестремни не пречека, ја пречекавме сите ние, имајќи во предвид дека беше тоа прва посериозна криза за време на постоењето на македонската берза. Втора работа која е исто така значајна за македонскиот пазар на капитал во оваа 2020 година е дека, и веројатно е тоа главната причина зашто перформираме подобро од останатите регионални берзи, е тоа што имаме компании кои се од индустрии кои помалку се погодени во оваа криза, значи имаме две компании значајни кои се од здравствениот сектор. Имавме добро капитализирани банки, исто така за разлика од претходната криза, веројатно со многу подобри портфолија и дисперзирани портфолија. Така да тоа е втор значаен аргумент зошто имаме толку помал пат отколку што би се очекувало во една ваква криза и комплетно заклучена економија неколку месеци. И јас би сакал да го истакнам делот дека прв пат видовме оваа криза се покарактеризира една состојба на македонската берза во која ние доста учествувавме, а тоа е дека прв пат видовме посериозен секундарен пазар на државните записи кои ги издава Министерството за финансии токму на берзата. Нешто што беше борба на македонската берза и сите учесници на македонската берза минатите години. Прв пат видовме малку поактивен секундарен пазар, меѓутоа сметам дека тоа би требало да биде императив за продолжување во таа насока, имајќи во предвид дека во регионот имаме многу сериозен секундарен пазар на државните обврзници, што овозможува и привлекување на поголем број на инвеститори, дополнително подобри оспарени приноси на самите инвестициски фондови, пензиски фондови и сите учесници на пазарот на капитал,
и нормално бенефицирање на брокерските куќи и берзата од целиот тој промет, нешто што беше желба, мислам дека беше реализирано во 2020 година. Во однос на очекувањата за 2021 година, верувам дека ќе биде... Да, тоа ќе го покриеме во посебен појас прашања. Ти благодарам за твојот интересен осврт. Нормално, во генетиката на инвестиционите советници, тука имавме некои, можеби, генерални насоки и за некоја стратегија како да се инвестира. Професор Јасов, значи вие од академскиот свет ја имате таа комоција да имате еден така поглед од птичја перспектива, па можете веројатно со тој академски поглед да дадете и ваше видување за македонскиот пазар, за глобалните пазари, повелете. Благодарам, директор Штериев, се надевам дека ме слушате. Поздрав до сите учесници и благодарам на поканата воопшто за овој убав настан. Рековте да се обележи пропуштената конференција на Берзата. Може би ова е една добра прилика да имаме и повеќе учесници, па и инострански учесници на поедноставен начин. Иако се разбира, ја би сакал да се вратиме со физичко присуство како што и реално си било секогаш. Велите од птичја перспектива, може би не од птичја, ама може би од страна, кога играат двајца шах, па трети. Тоа сакам да кажам, да. Да. Може би од страна, па поинаку гледаме некои работи. Не е многу различно моето видување од она што го кажа веќе Петар, Емилија и странските гости, панелисти. Веќе се надоврзам на некои од тие работи. Во поглед на македонската берза ме фасцинира фактот дека имаме висок промет во текот на оваа година и покрај сите случувања и покрај се. Веќе кажа и Емилија пред се, таа има подобриот увид во она што се случува на пазарот. Веројатно факторите и причините се една прилично отсуство на алтернативни инвестиции, во смисол на ниски каматни стапки во банките, ниски приноси на обртниците, едноставно инвеститорите се ориентирани кон поризични можеби вложувања, нешто поризични, а од друга страна пак имаме акции и хартии од вредност кај нас кои што се уште се доста атрактивни. И во еден момент на пад, во март месец, февруари-март, веднаш имаш инвеститори кои што препознаа можноста да купат, да набават подценети хартии од вредности, веднаш влегува на пазарот и прилично го коригира индексот. Инаку би сакал да се осврнам на што рече Петар во смисол на ситуацијата 2007-2008 наспроти сегашната. 2007-2008 година кризата на нашата берза, каналот на пренос на падот, тогашниот пад на нашата берза беше поинаков од сега. Тогаш имавме ситуација да берзанскиот индекс во тоа време во голема мера порасна благодарејќи на присуството на странски инвеститори, кои што, кога почна кризата, почнаа да ги повлекуваат парите. Тоа не беше случај сега. Значи, сега имаме поинаква структура на инвеститори. Берзанскиот индекс кај нас последниве 2-3 години порасна во голема мера од домашните инвеститори кои што беа поттикнати, имавме референдум, па промена на името и најава за преговори со Европска унија и НАТО и така натаму. И тоа беше нешто што го подигна индексот. А во моментот на појава на кризата и падот на берзанските индекси во странство, дојде до пад на нашата берза, меѓутоа повеќе би рекол беше рефлексија, односно еден страф на инвеститорите што ќе се случува на домашните, отколку што реално имаше извлекување на пари од странство. Такво нешто практично и немаше. Затоа кога таа рефлексија брзо дојде и кога на странските пазари чувме поради монетарната интервенција брзо се вратија цените, се коригираа цените нагоре, тоа се случи и на нашата берза. Така што начинот, причината поради која што дојде оваа година до падот не беше иста како тогаш и побрзо дојде и до некое опоравување. Исто така, зошто би рекол дека имаме доста добра стапка на пад, да речем мала стапка на пад на берзата или практично никаква оваа година, тоа е повторно Петар спомна дека берзанскиот индекс го гледаме ние практично како репрезент на берзата, репрезент на економијата. Берзанскиот индекс кај нас, например, се состои од 10 акции кои што не се целата економија и не се целата берза. И секаде е така. И веќе беше споменато дека додека хрватскиот се состои во известна мера од туристички компании, кај нас кога прогледнеме структурата на берзанскиот индекс, тоа се 10 компании кои што се прилично од дејности непогодени од индустријата, 5 се банки кои што релативно добро поминаа. Една имате фармацевска компанија и која што практично и добива, условно да кажеме, во целата ситуација, во целиот проблем. Имавме од погодените, имаме Телеком, кој што исто така е значајно практично бенефит од целата ситуација.
главниот проблем може би туристичка компанија, нели, и нафтена компанија кој што известна мера трпат од кризата, меѓутоа веќе спомнавте во добивките, во профитите, во нивните биланси практично и нема значајно намалување. Така што прво е тој фактор што придонесе да, значи, да компаниите и не се толку во оние што се во индексот не се толку погодени од кризата, и уште еден значаен фактор би споменал. Јас лично имам правено порано истражување за влијанието на дивидендната политика врз движењето на цените на македонската берза. И може да се забележи релативно лесно дека компаниите што исплатуваат дивиденди, а посебно видовте, вие во вашата презентација имавте дивидендни приноси од 2,8 до некаде 9% на македонската индекс, компаниите од индексот. Таквите компании, нивните акции се прилично малку вариабилни, малку варираат, односно не се многу ригидни надолу. Затоа што штом падне цената на таква една акција, веднаш станува многу атрактивна од аспект на дивидендниот принос, а овие наши акции во Берзанскиот индекс добар дел се такви. Дури оние неколку банки што не исплатија дивиденда, веројатно добар дел од инвеститорите очекуваат дека е одложено за некое малку подобро следно време. И тоа влијаеше веројатно да индексот, барем од оние 10 атрактивни компании, ја задржи својата вредност и би рекол дека можеби и ако се направи евентуално пошироко, нели, поширок индекс од 20 компании, можеби било нешто поинаква ситуација. Конечно, оние коефициенти цена добивка и слично на нашите компании во индексот и не се воопшто високи споредено со оние во странство. Значи во просек некаде 11-12 ни доаѓа на Берзанскиот индекс, значи тие 10 компании коефициентот цена добивка, што споредено со 25-30 и слично во странски земји практично е прилично ефтино, релативно ефтино. Така да овие компании и денес се сметаат за релативно атрактивни од страна на инвеститорите, верувам и од странските, така што тие се некои фактори што ја поддржаа вредноста на индексот и не очекувам дури во следниот период да имаме некое значајно тука паѓање, односно пореметување. Тоа би кажал за овој дел на дискусијата, па очекувам понатаму да се приклучи. Да, благодарам Сашо. Навистина перспективата максимално интересна. Дури би рекол дека некои од овие видувања и во јавноста и првпат можеби се отвараат. Now I would like to touch the issue of the current valuations of equities worldwide, but maybe before answering this question, Luka and Matko, I know that your companies are not present on Macedonian market. You mentioned especially Intercapital, primary Croatia and Slovenia, but however, you probably realized through our discussions that one of the peculiarities of our market is currently really very low participation of foreign investment. So what is, in a way, your message or advice to this market and other smaller markets in the region based on your experiences in Slovenia, Croatia, and other more developed markets? And maybe briefly about this, and then we will go with your comments about valuation. So Matko, please. Sure, thanks. Well, we as a house did develop our business attracting international investors. Probably 10 years ago, we took a plane and went to London and tried to establish a relationship with foreign brokers and foreign funds. So I think that's the beginning of the story, and how it all started is that we walk into the office in London and they ask me the first question, which company has market cap more than €1 billion? Then we have a tough answer. Problematic answer, yeah. Then the second question is, okay, besides that, which one trades more than at least €1 million a day? And then we have another problem. So this is unfortunately the first realization when we went abroad. So we realized that, and we asked, and how can we get more inflows into our region? What is needed? So something that was of vital importance is that companies are covered in terms of research. So we started producing and focused more on the research, on equity research from our end. And the second thing is that we introduced market making services, meaning that we were the ones who were providing liquidity, at least some minimum liquidity on these stocks, because a lot of these international investors need to have a certain degree of security, to put it this way, that at any given time they will be able to dispose a certain amount of stock. So I think
those are the two key messages that we got from talking to international investors. The third one was we need to meet the companies. And so doing the roadshows, participating in conferences, I know for companies is always, I would say in early stages problematic. We're paying for roadshows, we're paying for conferences, we're traveling the world to meet investors, but we don't really see inflows right away. It doesn't happen this way. It's a long process. So what we learned is for us, we needed like 4, 5, 6 years to sort of gain grounds with the international community that they start actively trading the region. So I think those 3 things is meet the investors, have equity research, and down the road find someone who's going to do market making for your stock, definitely increases the chance that you will get international investors. The 4th thing, which is now a given in the investment community, is strong investor relations department, that you transparently publish all the requested data. And more importantly, I think more a trend for the future is the compliance with ESG policies. And this is something, you know, where if you get a head start, even coming from this region, could attract new investors from abroad. A lot of, and Luca will probably know, a lot of the asset management is now having either specific funds or funds focused on ESG projects and companies which comply with policies. And I think this is a trend which we will see down the road. Okay, thank you. Very, very useful comments, verifying or confirming some of the, let's say, projects we are initiating as a stock market. Luca, please, your view on this. Yes, thank you. Just like to correct you a little bit, we actually, our daughter company is present on the Macedonian market since 2008. So yeah, I mean, we are, as Generali, I have to say, we are committed to the Macedonian market for sure. And have big plans developing the business there, definitely organically and inorganically. I mean, it's publicly now. We are now closing the deal with Illyrica Asset Management. So the ambition and the commitment of the broad Generali group definitely is there. With respect to the attractiveness of the Macedonian and, let's say, more broadly regional markets to foreign investors, yeah, let me just first give you our point of view from Slovenia, and then also the foreigners' point of view. In Slovenia, we currently manage 1.2 billion euros. Half of this money is in UCITS funds, so approximately 600 million euros. Our investors, predominantly Slovenians, are investing through us to capital markets. Out of this, 20 million is now in our Southeastern European fund, so 3 to 4%. This is currently the situation in Slovenia. I mean, in the past, 2007, 2008, we all know what was happening on the, let's call them Balkan markets, and all the euphoria that was there. This fund was 100 million euros big of AUM, and at certain point in time, we had 1 million euros inflows on a daily basis into this fund. For sure, these days are gone, and I can definitely share and confirm what Matko said initially. The allocation of the local investors, also in Slovenia, also during the last crisis, is diversifying into global equities. There is some niche specific interest also for the regional markets, but overall the vast demand is for the global exposure. Now, how to make these markets more attractive? I completely share and agree with everything that Matko said. From our point of view, from my point of view, I think the issue number one is liquidity. I mean, without this, also market size, obviously it comes hand in hand, but yeah, free float market cap and liquidity, the two most crucial factors. If we will not develop and have some decent sizes here, nobody will look at these markets. I mean, we have to keep in mind, these markets are classified as frontier. So we have developed markets, we have emerging markets, we have frontier markets. Southeastern Europe is clearly in the frontier bracket,
it's also part of certain MSCI frontier indices, yeah, especially the bigger blue chips from the region, from Slovenia, Croatia, and Romania, for example, are part of these indices. Now, certain money is following these indices already passively through ETFs. So if you become part of this index, frontier index, you know that certain pot of money will get invested by default, let's say, because the ETFs have to follow the index, right? So we have the biggest ETF currently, Frontier Markets ETF, FMUS. That's, yeah, 500 million euros. I don't know the precise number now, but like, and there are criteria that the companies know in terms of free float market cap and average value traded, the criteria in order to classify for this. But yeah, I mean, so the countries from the infrastructure point of view need to work and do their homework on developing the local demand also on institutional and retail side. On the institutional, we have in the region some good examples where unfortunately I cannot name Slovenia, but like Romania and Croatia, in terms of the pension reform, how the second and the third pillar look like there, what the impact and the demand these two pillars and the actors acting in these fields mean for the capital market. This is definitely one way to go. And yeah, I mean, all the rest that Matko said before, definitely. But I would say liquidity and free float market cap are the two most crucial. If we want that any foreign investors will look at these markets, they need to see they can buy for, I don't know, 2-3% of their fund, relatively easy, something that they know if the crisis hit, they can also relatively easy sell. And this is the crucial part. We know that liquidity is there when times are good, but when crisis hit, and if you manage an open-end mutual fund and you get redemptions, you need to proportionally decrease. And this is where the liquidity really kicks in. Yeah, if I may add, I mean, please. I think just a typical one for the entire region is how to attract international investors. Everything we talked about is on current status quo. The second thing is large-scale IPOs, which in the case of Croatia specifically comes down to currently to the government sector. Why? Because no private company will go to the Croatian stock exchange that is large enough, to put it this way. We had our first unicorn company in Croatia recently, Infobip. So they cannot go on the stock exchange because you don't have a proposition for them because the liquidity is low. So the generator of this initial one has to come from the government sector, that we have a scenario which we had, 12, 13 years ago, 10 years ago, where retail participates heavily. This will bring liquidity to the market initially, and this is a sort of a first step to attract later international investors. International investors will also participate in a large-scale IPO, just because, as Luka mentioned, it will become part of some index and they will have to own it. So they will look at these large issues. So that's another thing which I think can help. Also, when just looking at the Croatian market, I'm really not familiar with the Macedonian tax regime, but we in Croatia had this introduction of capital gains tax. We do have dividend tax as normal. Something that we believe could bring back retail to the domestic market, not international markets, is that you give a certain amount of tax benefits for small investors. This is something that UK did in the early 2000s. So because they were seeing a drop in liquidity, I mean, that drop was probably so minor compared to what we have here, but they said, as an example, up to £10,000 a year you can put in a special account, and this is not taxed in any way. So this is the way to promote savings through the stock exchange to the retail public, and you also give some tax incentives if you invest into it. Wasn't just the stock market, it was also stock market bonds, structured products, and so forth. So these are also two concepts which can help with the liquidity. Yeah, thank you. Maybe if I can just jump in, just to add in terms of the first point Matko mentioned, so new big IPOs, that yes, I mean, in the region, for sure,
these companies are usually state-owned that get listed. I mean, we have already in the region one very good example of how this can be done, and this is Romania. Romania in the past 10 years, with the help also of the IMF and how they were managing their Fondul Proprietatea and all the listings they did on the stock market. I mean, they deepened their capital market significantly, and they are actually now at a stage where they're essentially missing one big blue chip in order to be, let's say, softly eligible for the emerging market status. And yeah, they have the Hidroelectrica in the pipeline to be IPO'd. When, if this happens, Romania can become emerging market capital market, which obviously the pot of money that is following EM indices is so much bigger than Frontier, and by default, this will bring additional demand of the foreigners for their stocks listed on the Romanian stock exchange. Yeah, definitely quite inspirative and interesting suggestions. Of course, as you know, because we are from the same region and with the similar size of the economies and countries, some of the barriers are natural, some of them are actually up to the maturity of the whole economic agents, but some of them we can push all together, all stakeholders on the market. And Luca, yes, I know that Generali is very devoted to Macedonia. My point was more that on the stock market, maybe for now, it was not so active. So we hope that in your future plans, this will be at least sporadically touched in your strategy. Now we should go, as I mentioned, to the complex and sensitive issue of current valuations of the global markets. As I'm, let's say, in English mode, I will continue with you. Maybe some comments of the current valuation, which is very hot topic currently. I don't know, Matko, maybe you again. Yeah, valuation globally, everybody's saying, looking at the S&P, always everybody looks at the S&P, the first thing they do, and I know PE is currently above 28%, the most expensive we have seen it. I think it's a new normal. I think we all have, including me, in our heads, something that we learned in school and where valuations should be. And, when I started working, someone tells you something's trading at 20 times PE, you're like, oh my God, that's so expensive. These times changed. Yes, the one big reason was a large stimulus to the economy and super low bond yields or negative bond yields. I think currently 25% of all global bonds are traded in a negative territory. So yes, when looking at the fixed income market, the equity, in my opinion, still looks attractive because the hunger for yield is still immense. But one thing that is, I wouldn't say that we are taking into account when discussing valuations is that we believe that over the past year, especially, equity investments became much easier for retail than they used to. Trading platforms, Revoluts of the world, Robinhoods of the world, easily accessible, brings a lot of new investors to the market, which are not necessarily investing based on fundamentals. They're investing more on trends, hunches, and I wouldn't call it necessarily hot money, but it would probably fit more to that category than to the sophisticated smart money. And I think this is something that's been going on for the past year or so. And I believe that if there would be a correction, it would be a bit more volatile than we would expect, just because of this trend. So I'm not saying, I still believe fundamentally equity is very interesting, both regional and global. But we're just observing closely, who is pushing this equity up. Okay, what is the general view of Generali Investments about the valuation? Yeah, I share in general what Matko said. Briefly, I would say valuations are expensive, and
I think we should say it out loud. And they were expensive last year this time, before this pandemic hit, in our view. And obviously there are factors that are explaining it, but still, I mean, if we look at the multiples, they are where they are. Obviously, stimulus, the flood of money, the excess liquidity is currently justifying this, but we should not deny that like, if we look at the multiples, for example, we are way above either 5 or 10-year averages or any other matrices we look at. So the other thing is that if we look at the asset classes and we do a relative valuation, bonds are even expensive, right? And from that point of view, definitely also in our view, equities medium term are the preferred asset class. Now, what can happen, or what is to come in the next months or years, as long as we have the central banks supporting the economies the way they do now, and probably this will not drastically change until we get really high inflation back. And we know also the attitude of the central banks towards tolerating higher inflation is now bigger than it was. But so as long as we have as loose monetary policies as we do now, we expect the interest rates to be where they are, and also no dramatic shifts with the fixed income. So we expect the yields to more or less remain at this level, plus minus, but no drastic changes. And in this environment, with all the money looking for alternatives and for some yield, definitely we have preference for equities. What is a risk? Risk is, I think, the positioning on one side of the retail, which I think is extreme currently. This is always dangerous because it can be abrupt when it shifts. On the other hand, the positioning of the institutional investors globally has been quite defensive throughout this year, since the beginning of the year, even before the crisis. So institutional global investors were not heavily overweight. And yes, some exploited the drop in February, March. The others were catching up during the summer, and there was some potential and definitely some incremental demand coming from their side. So just closing of this underweight on the equities. Now, if we look at the strategies today for the next year, it seems to me that nobody sees any risks anymore. The sky is, there are no clouds. Everything is fine. We have a vaccine. We will see no shutdowns, at least second half next year. It is as if, the analysts would take an eraser and just delete it this year from the capital markets point of view. Yes, GDP dropped significantly. Earnings are much lower. But like, this is past, we forget about it. Next year we have a new normal. If we look at the earnings forecast for the S&P, it is the absolute level of the earnings is above 2019 level already. So it's like a complete V-shaped rebound. And if this really materializes, okay, we are fine. If not, and as said, I mean, the main risk I see here is this really consensus, super optimistic view currently that we are in. And I definitely see supportive factors first half of next year with everything that we have been mentioning so far. Second half could be more tricky, especially if we really see economic rebound and we start getting some messages from the central banks that maybe so much stimulus is not needed anymore. We heard yesterday Fed and the taper tantrum and all that discussion. These could start dribbling in the markets, and as we know, I mean,
equity markets and capital markets in general anticipate these events, and we can definitely expect some volatility next year. But again, on the other hand, if we get volatility, as we have seen in the past, we have a really strong central bank put option, if I may say, or use that word. So as soon as equity markets drop 10, 15%, the stress levels come up, we get a new communication from the central banks with some new measures, some new stimulus. So overall, we are optimistic. We see, as said, more value in equities, but we just keep this prudent approach, and not get too emotional or really blown away by the emotions and these great returns we have seen in the past. Okay. Професоре, вие во делот на валуациите, какви се согледувањата? Сигурен сум дека со многу нешто што ги кажа Матко и Лука се согласувате, но можеби имате уште нешто вака да акцентирате, повелете. Благодарам. Не се согласувам со многу нешта, туку со сите нешта што ги кажа. Но би додал еве нешто. Именно бидејќи тоа го работам, практично и го предавам на некој начин, па многу ме интересираат валуациите, вреднувањата. Евидентно е дека она што ни се случува последниве години, последниве 2-3 години, да речем, на полето на вредностите, не тера да преиспитаме некои работи што веќе сме ги знаеле, веќе сме ги учеле, напишани се во учебниците, 100 пати се препишани, а сепак можеби не одговараат на сегашната реалност. Именно генерално моделите за вреднување на акциите има во 2-3 групи, да речеме. Едните се базирани на дисконтирање на идните проектирани дивиденди или free cash flows, оние убави анализи што ги спомнавте претходно, а другите се базирани на проценка врз база на пазарните мултипликатори, така наречени цена добивка, цена книговодствена вредност и слично. Различна е методологијата, различно е фундаментот на двете техники, но и едните и другите се користат најчесто комбинирано. Овие првите се малку потешки, а вторите се практично, што се вели, од рака се користат веднаш. Сега, кога ќе ги погледнеме денешните цени на акциите и некои вреднувања што може да ги направиме со овие модели, ќе видиме сериозно можеби отстапување, нешто што не ни одговара на она што би го очекувале да се случи. Вредно е да се запрашаме дали е тоа реално и зошто е тоа така. Каде грешиме, можеби? Па ја би укажал на неколку работи. Прво, самите модели за вреднување што ги користим имаат некои слабости. Прво, треба да имаме предвид дека тие модели се вредноста, всушност. Вредноста е секогаш субјективна работа. Значи, збориме за вредност наспроти пазарна цена. Вредноста е секогаш субјективна работа. Сите ние овдека да вреднуваме една работа, ќе дадеме различна вредност. А акциите, ако зборуваме, па и обврзници и слично, иако моделот го имаме сите, на крајот сите ќе добиеме некој различен резултат, бидејќи внесуваме неколку субјективни елементи. Нема сега многу да навлегувам, можеби нешто подоцна ќе кажам. Инаку не би постоела берзата, едноставно ќе пресметавме колку е цената и ќе објавиме на берза, ама нема, сите имаме различна валуација. Тоа е субјективниот елемент. Вториот значаен елемент или слабост е тоа што моделите главно се базираат на емпирија, односно на историски податоци, често пати. Например, кога сакаме цена книговодствена вредност, price to earnings да пресметаме, да калкулираме, ние земаме некој си 10 годишен просек наназад и слично, 15 годишен просек и слично. Како во таа дејност колку било, па со тоа сега множиме, како мултипликатор. Кога користиме модел Capital Asset Pricing, користиме бета коефициент, пресметан врз база на 5 годишна наназад историја. Или она што е риск премиум, што го викаме, една значајна компонента во тие модели, ние кога читаме во учебниците, вика во Америка последниве 100 години тоа било меѓу 6 и 8% поени. Тоа се самите модели. Од друга страна, дали е грешката во самите модели? Ако споредиме со реалноста, ќе видиме дека денешните пазари имаат сериозна дисторзија. Она што беше кажано, постојаниот инпут, односно инјекција на пари од централните банки, направи тоа да пазарите веќе не личат на тоа што биле порано. Именно овие модели што ги имаме се базираат на една историска парадигма на постоење на економски циклуси. Економиите од нагоре надолу, нагоре надолу. Погледнете вие од 2008 до денес, централните банки не дозволуваат економиите да одат надолу. Односно, економскиот циклус е практично заменет со континуирано дотурање на пари, односно, практично, ако има потреба, се поттикнува. И веќе тешко можеме да примениме ваков модел во изворната форма, бидејќи порано високите price earnings коефициенти беа сигнал дека сега пазарот ќе падне. Сега практично тоа не се случува, бидејќи видовме, беше кажано,
март месец оваа година беше евидентно, април и така натаму, што се случуваше со страна на интервенциите на централните банки. Кога тоа е едната работа, значи остранувањето, односно практично непостоењето на тие класични економски циклуси, каматните стапки, односно безричните каматни стапки се движат 0, нешто. Во последниве 12 години во САД, во Америка, Централната банка максимум има каматната стапка на 2,5% поставена. 2,5%. Наназад, ако променете порано, 20-30 години подоцна, иде до 7-8%. И сега, ако вие овие нови големини ги вклучите во вреднувањето, нели, во тоа дисконтирање што го споменавме, вие навистина ќе добиете високи вредности на акциите. Но велам новите големини, не историските. Втора работа, она премија за ризик што ја спомена, 6-8% поени, убаво спомна господинот Флер. Инвеститорите што гледаат? Малку нешто не чини, Централната банка за викендот објавува дека следнава недела ќе имаме монетарен инпут, нели, и веднаш пазарите се враќаат назад. Зошто? Затоа што ризикот инвеститорите веќе не го перцепираат како ризик. Сватија, условно да кажам, така гледаат дека ако нешто зачкрипи, ќе има инпут на пари, парите се одразуваат на пазарот на капитал, на берзите, дури порано, пред да влезат во економијата, веќе веднаш реагира пазар. И таа премија за ризик што ја гледаме ние 6-8% поени, всушност е многу смалена. Пак вклучете ја неизаборавенката, веднаш добивате високи вредности. Според тоа велам, она што јас го гледам како проблем во класичните модели на вреднување, моделите си се окей, условно, или немаме подобри, емпириски се покажале, меѓутоа нивната примена мораме да ја коригираме на новото време. Новото време е време на динамични промени. Веќе беше кажано некои работи, и овие робихуд инвеститори, и движењето на информациите во денешно време е до таа мера брзо, што ако пред 10-15 години, или во 2010-та, она што било просек за последните 10 години се сметало за историски просек, денес просекот од последните 10 години е праисториски просек. Значи не можете веќе да се осврнете да гледате толку назад. Морате да гледате во многу помали рамки, последниве 4-5 години, па дури и сегашно, па да не речам и некое предвидување за едината. Со други зборови, во класичните модели мора да почнеме да внесуваме понови големини и посебно очекувањата. Нели беше кажано, ако ние очекуваме дека следната година, втор, трет квартал, централните банки ќе го намалат стимулусот, веќе тоа треба да го вклучуваме. Нели, ако очекуваме дека такво нешто ќе се случи. Проблемот е што никогаш не знаеме, нели, што ќе биде. Иако јас сум оптимист, условно кажам оптимист дека централните банки нема да го намалат стимулусот, веќе тоа стана политичко прашање на движењето на Берзите ке Трамп. Тоа беше многу нагласено, дека не смее берзата да падне. Тоа е сигнал за економијата и така натаму. Мислам дека и понатаму ќе продолжи. Така што она што ви апелира е примената на новите модели, на класичните модели малку да се прилагоди на новото време. Со понови бројки, со понови показатели, класичните, старите се веќе многу стари. Благодарам. Така, ново време, нова реалност со COVID, нови парадигми за вреднување, дефинитивно живееме во интересен, да речеме, период од развој на општествата. Ке видиме, интересно е овие перманентни монетарни стимули до каде можат да идат и дали може се да се isprognozira. Како и да е, во интересно на времето, сега полека да поминеме кон последниот дел од дебатата. Уште еднаш да подсетам до публиката, гледам бројката е уште сосема висока, така да имаме луѓе кои не следат. Ако имате прашања, испратете ги, ве молиме преку чет апликацијата. И ајде сега да продолжиме на следниот начин. Петар, те молам краток осврт за валуациите, за да заокружиме таа тема, но можеш еве и да го уште еднаш повториш, веќе нешто спомна, нешто во врска со твоите прогнози за краткорочната иднина за 2021 година и со тоа дали да ги поделиш твоите размислувања во врска со ова. Така, веројатно ќе биде консензус на крајот на овој панел дека светло на крајот на тунелот дефинитивно постои, меѓутоа јас би рекол дека во тунелот очекувам да бидеме уште 4 до 5 месеци во овој прв дел од светот или веројатно првата милиарда луѓе до кои ќе стигне вакцината.
по април месец имаме една нова ситуација, мислам дека многу драстично поразлично од 2020 година. Значи, на негативната страна се овие 4 месеци, кои ќе бидат навистина лоши и со лоши бројки во здравствениот биланс, веројатно стресови за економијата во смисла на одредени ограничувања и заклучување на економиите. Втората негативност е дека 2022 година ќе ја причекаме со драстично зголемена невработеност во светот, насекаде, во Европа, во Америка, дефинитивно и во Македонија. Нажалост се прекина оној тренд квартално да се вработуваат по 15 нови илјади вработени, кои го држевме одреден број на години. Меѓутоа, на другата страна имаме ситуација пресликана преку овие евалуации, а тоа е дека имаме околина на ниски каматни стапки како досега што не сме виделе. Ќе дадам еден конкретен пример за да биде ова што го кажа професорот Сашов малку појасно за целокупната јавност. Меѓутоа, да ги надополнам аргументите, имаме добро капитализирани банки тука, меѓутоа и во развиените држави кои ние ги пратиме, значи Соединетите Американски држави и Европа. Меѓутоа, уште поважно, нешто што ќе го видиме во 2021 година е веројатно еден животински нагон за потрошувачка кој мислам дека е створен во 2020 година кај луѓето. Значи сите ние не сме биле во театар, не сме биле на концерт, не сме прошетале надвор од Македонија. Дури имам пријатели кога по некоја силом прилика шетаа во периодов, се чувствуваа посебно и привилегирано. И тој нагон која ќе се почувствува таа вакцина или која ќе ја добиеме таа вакцина, мислам дека ќе биде драстично експресиран, од сите ќе тргнеме на некое патување, прво во овој приватниот дел, да надокнадиме можеби за се во 2020 година што пропуштивме, или да пробаме бар да надокнадиме, а исто така, истото важи и за економскиот, односно бизнис делот. Сите ние кои имаме ќерки компании надвор од Македонија, имаме клиенти надвор од Македонија, веројатно со првиот авион ќе се качиме да ги посетиме своите клиенти, да ги посетиме своите ќерки компании, своите партнери, и тоа ќе ја потигне потрошувачката, затоа што ако ние не го направиме тоа, веројатно конкуренцијата ќе го направи. Така да, сума сумарум, очекувам огромно враќање на економијата во 2021 година, која ќе се реализираат сите овие проекти со вакцините, кои навистина беа многу побрзи и многу поефикасни од него било кој стручен човек или научник можеше да очекува на почетокот на оваа криза. За да валуациите некако ни станат појасни, јас би направил една конкретна споредба. Последната обврзница која издаде Македонија на домашниот пазар, Министерство за финансии, беше 15 годишна обврзница со 2,2% годишен принос, евроклаузула. А на другата страна имаме пример компанија од типот на локалниот која има return on equity, значи поврат на капиталот од прилика од преку 9%, 9,86, сега видов на вашата страна за минатата година. Веројатно и оваа година ќе биде нешто слично. И сега ние имаме условно една акција со гарантиран поврат на капитал од 2,2, а на другата страна имаме приноси од преку 5%, би рекол, не се сите како алкалоид, преку 5% на годишно ниво, со добри изгледи дека тие приноси, односно тој поврат на капитал ќе расте во идниот период и нивните добивки ќе растат. Така да, веројатно, од таа перспектива сите инвеститори ќе се одлучат да одат кон долгорочно инвестирање во акции, независно што price over earnings, односно валуацијата во овој момент е малку поголема од просечното ниво, односно е многу поголема од просечното ниво кое беше случај во минатиот период. Така да, нашата компанија е на англиски која би рекле bullish на equity market за 2021, меѓутоа ние не ги прогнозираме толку многу година за година работите, веројатно long term, имајќи во предвид дека имаме нов министер за финансии во Америка кој сме сите веројатно веќе го видовме како член на Централната банка во Америка, како човек кој, односно жена која е фокусирана на намалување на невработеноста и на чување на ниски каматни стапки за да ја заживее економијата, што дава една сигурност дека
каматните ставки ќе останат на среден период на ова ниво кое што се сега, што ќе овозможи драстично заживување во идниот период на економијата и веројатно многу логично преземање на коректниот ризик за да се инвестира во квалитетни компании. Ние во принцип во wealth management делот сме за фокусирани на инвестирање во многу квалитетни компании, исклучително квалитетни компании, значи компании кои прават поврат на капиталот многу поголем од бараната каматна стапка на инвеститорите во соодветната субиндустрија. Инвестираме во компании кои во минатиот период инвестирале многу во минатите 5 години, кои имаат добра бруто маргина, имаат ниска задолженост и така добрите компании, ако се уште потрудиме да не ги преплатиме, односно да ги добиеме по некоја коректна цена, сметаме дека на долг временски период во овој момент е незаменлив финансиски инструмент во однос на обврзници или депозити во банките, што ни дава простор да веруваме дека акцијските фондови во идниот период ќе растат и општо акцијските портфолија. Добро, благодарам. Што би се рекло, strong positive outlook. Емилија, за тебе фактички две прашања. Зборувавме за странските пазари, зборувавме за валуациите, а споменав јас во воведното мое обраќање дека се либерализираше девизниот режим во Македонија. Вие како НЛБ банка сте една од банките кои оваа услуга веќе ја возможува. Така да првото прашање е краток твој коментар. Каков е односот на македонските инвеститори и дали интересот и ќе расте во нагласено темпо за инвестирање во странство, а дали од тоа има и некоја позитивност во смисла зголемување на култура на инвестирање во хартија од вредност и така натаму. Тоа било првото прашање. И второто прашање, како што реков, за да полека затвараме дебатава, те молам и за твоето видување, за твоите вака генерални прогнози за краткорочната иднина пред се што не очекува на пазарите 2021. Повели. Благодарам. Ние првата трансакција на странските бирзи ја заокруживме во јуни 2019 на лондонската бирза и воведувањето на услугата беше навистина предизвик и за нас како пазарни учесници и за регулаторите. Сега им овозможуваме на клиентите пристап до речиси сите светски пазари во сите финансиски инструменти, со што им даваме можност да направат една суштинска диверзификација на портфолиото и од аспект на географска, секторска диверзификација и да постигнат посакуваната валутна изложеност. Тргувањето, се разбира, е поскапо, вклучува повеќе финансиски посредници во ланецот на услугата, зборуваме и за брокери, за старателски банки, а трошоците варираат од пазар до пазар. Некои пазари се позахтевни и од финансиска и од документацијска гледна точка. Покрај брокерските провизии, трансакциите се оптеретени со трошоци за порамнување на трансакциите, зависно од пазарот, како што реков, и некои други локални трошоци. Се трудевме од перспектива на клиентот услугата да ја поставиме речиси идентично како и тргувањето на македонска берза, значи да биде што поедноставно. Клиентот склучува договор за брокерски за старателски услуги, уплаќа средства на клиентска сметка на банката и дава налог за тргување. Понатаму трансакцијата спроведуваме преку нашите брокери партнери, а ја порамнуваме преку старателските канали. Од моментот на порамнување на трансакцијата, хартиите влегуваат во портфолиото и од тука почнува грижата на банката како старателска банка за се она што се случува понатаму со хартиите и навистина е една захтевна, има една голема динамика на овие корпоративни настани. Дивидендите, например, на американските пазари се најчесто квартални, така да има една голема динамика во тој дел на работењето. Инаку, од воведувањето на услугата, првиот посериозен интерес го забележавме во септември 2019 и тоа во рамките на постоечките клиенти на банката и некои скромни промети од 100 до 400.000 евра остана се до февруари 2020 година. Во март драстично се смени таа ситуација и полека фокусот на прометот во рамки на банката се премести од македонска берза према странските берзи, да дојдеме и во ситуација каде што во некои месеци 60-70% од остварениот промет е реализиран на странски берзи.
гледам дека истото се случува и кај другите пазарни посредници кои што ги нудат странските берзи како услуга. Некаде вториот и третиот квартал по 40% од прометот, вкупно остварениот промет на домашна и на странска берза се случува на странските пазари. Од воведувањето на услугата, еве нашето лично искуство, имаме реализирано околу 1000 трансакции, нешто над 1000 трансакции, прометот е нешто над 10 милиони евра за домашни и 150 домашни физички и правни лица. Имаме над 250 акции во портфолиото и интересот на клиентите е насочен кон компании од технолошкиот сектор, следат банкарскиот сектор, следи фармацијата, автомобилската индустрија, се купуваат и ETF-ови на злато, на сребро, на нафта, а од пазарите најатрактивен убедливо е американскиот пазар. После него се европските пазари, Франкфурт, Париз и нешто помалку Мадрид, Виена, Амстердам, Милано. Значи, дефинитивно со овие пазарни трендови, со овие ценовни движења има интерес. И еве, на кратко, твоето видување и за македонскиот и за странските пазари за 2021. Така, она што ние го видовме кај клиентите е дека странските пазари не представуваа силна конкуренција на домашната берза во смисла да инвеститорите ги продаваа портфолијата на домашна берза за да инвестираат во странство. Чувството повеќе беше дека се внесуваат свежи пари за тргување во странство, така што во таа смисла можеби нема да стане тоа сериозна конкуренција на домашната берза. Секако и дел од клиентите после задоволување на првичните љубопитства на странските берзи можеби ќе одлучат да се вратат на домашен терен, каде што се чувствуваат посигурни. Сега овде зборувам за клиентите во некоја возрастна група од 40-50 години, помладите клиенти, да речам овие милениумците, се претежно заинтересирани за странските берзи. За нив е предизвик да поседуваат акции од компании чии што продукти ги живеат во секојдневието. Зборувам за Facebook, за Zoom и така натаму. И исто така на македонската берза може интересно да видиме дали во периодот што следи, во февруари, во март, евентуално ќе се пренасочи, ќе се врати назад фокусот на инвеститорите на домашен терен, кога ќе се сумираат резултатите од 2020 година и евентуално ќе се објавуваат и дивидендни календари од компаниите. Сметам дека дел од навиките што ги донесе оваа пандемија ќе останат трајно, така да мораме да бидеме сензитивни на тоа, да ги прилагодуваме стратегиите и на променетите навики и на евентуалните идни шокови што би ги донела кризата. Опасноста за македонската берза или предизвикот, да речам, го гледам во недостатокот на берзански материјал. Тука имаме концентрирано тргување кај 4 компании кои што прават 60, 70, па и 80% од прометот. Првите 4 компании за поздравување и котацијата на државните обврзници, но и тука секундарниот пазар, да речем, изостанува со некои спорадични трансакции. Треба општините да размислат за издавање на општински обврзници. Глад на инвеститорите постои за нови инструменти. И во таа смисла и да се поттикнуваат компаниите на IPO-то, на IPO отварање према јавноста. И на крајот структурата на инвеститорите, да се веројатно и овие анализи на ВУД компанијата ќе ја вратат нашата берза на таа инвеститорска сцена во меѓународни рамки. Изостана оној приливни инвестиции со влезот на НАТО, се случи сето тоа во сенка на пандемијата, така да со некој залез на кризата веројатно ќе го видиме тој приливни инвеститори и директни инвестиции во државата, а паралелно и портфолио инвеститори на берзата. Благодарам. Окей, ти благодарам. I suggest that we should slowly finalize our debate, but for the very end, as a kind of wrap up, Luka, Matko, in your, let's say, discussion touching the characteristic of this unique year, valuation, etc., you actually indirectly mentioned your forecast and expectation, but let's say to summarize the debate in a few sentences, could you wrap up what are your expectations for next year? So Luka, please.
Yeah, so very briefly, I mentioned the rationale before, but we are optimists for next year. In terms of allocation between asset classes, we definitely prefer equities versus fixed income, either government or corporate. In terms of geographical exposure, what we like next year is Europe, where we see valuations relatively lower than US, but it's going to be, in our view, a year where it's hard to see that the whole market would be moving up in tandem. Even this year, we have seen huge divergences between especially sectors, also countries. We've been mentioning before the difference between, I don't know, if we take IT, NASDAQ, and energy or any other heavily hit sectors. So it's going to be really a lot on picking the winners in this environment. But yeah, overall positive on equities. Regionally, as said, Europe. We also like EM. Within emerging markets, we have preference for China, where again, we see relatively low valuations compared to others, and definitely some potential there. So yeah, briefly, that would be it. Okay. On top of this, yeah, just keep in mind that the year can be volatile, and it's not a given that it's going to be a one-way street only up. So we need to be prepared also for that. Matko, Intercapital's view. In short, we also support that in the short to medium term, equity is the preferred route to go. If I would touch on the region, I really believe that the Slovenian market in these times gives a very solid cash yield for the investors due to strong dividend payers, the constituencies of the company. So when we looked at, historically from the retail side, and Luka probably knows, in the region in Croatia, I'm looking from a Croatian perspective, people were saving in the banks because interest rates were at 5%. Then they moved to the fixed income products because there was no yield in the banks. Now there is no yield in the fixed income products. People are moving on the retail side to stable, strong, cash generating stocks. And this is something that, let's say, a Slovenian market offers. Be it to the retail investor, be it to the institutional investor, and still a relative valuation, still cheaper than majority of the EU markets. On the other hand, Croatia, a bit more risk due to exposure to the tourist assets, but we remain bullish for next year, as I mentioned earlier. So that's on the regional side, and yes. Exposure to equities is definitely a place to be in 2021. Thank you. И сосема на крај пред да преминеме, имаме и неколку прашања. Професоре, академската перспектива за краткорочната иднина и за во Македонија и за пошироко на пазарите. Благодарам, ќе бидам краток. И академската перспектива не е различна од останатата, нели? Во смисол дека, како што беше кажано, очекуваме подобри економски години. Веројатно не може да биде полошо од ова, или ако веќе дојде до таа вакцинација, некако се ослободиме од пандемијата, убаво рече Петар, може да очекуваме глад за трошење, што може да ја поттикне економијата. Така што перспективно гледано, барем кај добрите компании, квалитетните компании, оние што исплаќаат дивиденди, оние што се стабилни, не очекувам на македонската сцена еве посебно. Не очекувам нешто лошо, практично очекувам прогрес кој што би требало соодветно да биде валоризиран на пазарот на капитал. А во поглед на меѓународниот пазар, мислам дека веќе беше вчера кажано, јавно кажа Американската централна банка дека немаат намера да ја намалуваат, да ја зголемуваат каматната стапка и дека, како што велат, колку што ќе треба, нели ќе интервенираат, односно as much as needed, ќе интервенираат на пазарот, така што може да им веруваме, а тоа инвеститорите го прифаќаат веќе во својата психа, дека барем за известно време, можеби година-две, нема да дозволат да дојде до значени крахови, падови на пазарите, што не значи дека е добро од аспект на нивното функционирање и вреднување, меѓутоа гледано како инвеститори, тоа ни дава сигнал дека можеме да бидеме релативно сигурни во движењето. Така што
споменатата тенденција кон акции, кон equities, мислам дека е вистинскиот избор, но сепак со значајна доза на внимателност и со една диверзификација на портфолиото, каде што и регионално и секторски би се обезбедило колку толку можно да од евентуални опасности, ризици, промени кои што можат да настанат. Така, добро. Со ова би го завршиле делов на самата наша дискусија на дебатата. Имаме, како што реков, неколку прашања, некои се во четот, некои се во QA делот на апликацијата. Имајќи предвид дека настаниве посебно онлайн често завршуваат и без прашања од публиката, навистина ме радува, значи било интересно. Ево, јас ќе пробам некако да ги систематизирам и да полека заокружуваме со целиот настан. Например, има there are actually some questions for Mr. Maravich. The question is, what are, in your opinion, the reasons for the outflow of the investors from Croatian and Slovenian to foreign markets that you mentioned? It is a trend that started before the COVID crisis and was boosted during it, or a trend that actually started in 2020? So this is actually a question, quite precise one for Mr. Maravich. Thank you for the question. The majority of this is related to the COVID crisis, because a lot of the funds which had Croatia, Slovenia as their investment region had significant outflows from the funds itself, which sort of resulted in a, let's call it a forced sale at that point in time. So it was more related to the crisis than to anything else. And historically, when observing the trends of international investors, there are some specific funds that target the region, but as Luca mentioned, some of them are usually following the index and are invested in certain constituencies of the index. So their movement in terms of investments is heavily related to the inflows and outflows of their respective funds. Okay, thank you. Прашање за професор Арсов. Прашањето вели, ги спомнавте најновите најави на федералните резерви, меѓу кои беше дека ќе се продолжи со откуп на обврзници како една од операциите на отворен пазар и зголемување на ликвидноста во економијата. Дали сметате дека ова пазарна операција може да дојде во конфликт со државната потреба од продажба на обврзници за буџетски потреби? Какво е вашето мислење околу ова? Да, го прочитав прашањето, благодарам. Тоа што го прави Централната банка е практично откупува обврзници, а државата за буџетски потреби би требало да емитува обврзници. Практично не е конфликт во таа ситуација. Например, кај нас, тоа е забрането, тоа се вика монетизација на јавниот долг и тоа подразбира ситуација ако Централната банка и позајмува на државата, всушност, односно државата емитува обврзници, ова ги купува. Кај нас речеме тоа не е дозволено да се Централната банка да и позајмува на државата. Во САД, ако дојде до такво нешто, не знам сега како е регулирано, меѓутоа може да дојде преку еден канал каде што Централната банка откупува различни обврзници, а оние што ги добиле тие пари практично купуваат државни обврзници. Не би било конфликт, практично би било финансирање на буџетските потреби на на државата во Америка. Тие имаат редовно проблем со буџетот и редовно го шират тој нивни јавен долг, односно донесуваат нови одлуки од време на време за зголемување. Генерално, не знам, може да се случи да речем тоа кај нив, меѓутоа велам на таков начин практично Централната банка ја финансира државата на нејзиното функционирање. Верувам дека и се случува преку индиректни канали, дури да не сакате. Тоа може да се случи, а дефинитивно може да доведе до одредена инфлација. Па и гледаме дека американскиот долар во последно време има тенденција на намалување. Не е случајно тоа, нели? Таа ниска каматна стапка и монетарната експанзија водат и кон тоа. Така, имаше неколку прашања, во интересот на времето ќе поставам уште две. Едното е, тоа би проценил дека е веројатно за Емилија, за Петар, во смисла, нели, пошто во дискусијата се спомна овие нови начини на тргување на ритейл клиенти, Робин Худ и така натаму. Прашањето вели како според вас, не е упатено на николку конкретно, би можело да се спроведе некоја слична стратегија за ваков во наводници забавен начин на тргување на македонскиот и на регионалните пазари. Секако, I don't know because of the language barrier, but Matko and Luka, if you want to weigh on this as well. So
anybody to, let's say, maybe explain his or her view whether Robinhood is possible in our region? Well, a sort of Robinhood is possible for our region, but in order to be completely free of trading like they promote themselves, it's a bit tougher just due to the size of the market. But we have to stress we have looked into Robinhoods and similar platforms. The difference between them and typical brokerage houses, they take a large spread on for trading. So although they present themselves as a zero commission trading, that is true, but the spread, actually the price that you pay for the stock is much higher than if you would go, or relatively higher if you would go to a standard broker. So it's just a bit of a different strategy for trading. I think the better question is that, can we develop a platform for retail investors to trade regional and world markets, regardless of the pricing policy? And I think this is something where a lot of players are moving in to have a web trader or mobile trader for retail participants that can actively trade both the region and the markets. And I think this is something that will be available shortly. Okay. So Robinhood has always some economic interest as well, generally speaking. Peter, well, yeah. I mean, it's not just the spreads. It's of course the size of the market, because of course. It's data that sells. So in the US, if you have such a huge market, you can make money out of other things, not just trading. When we were stuck into our markets, which is relatively slow, that economic benefit is not as feasible. So I am sure that everyone who's offering free trading makes money in some way. Океј, Петар, како да сакаше нешто да коментираш? Кратко само би дал коментар дека очекувам во следниот период, веројатно не конкретно Robinhood во Македонија, меѓутоа дефинитивно дигитализација ќе биде присутна во финансискиот сектор и законот за електронски документи и електронски идентификации и доверливи услуги ми стои на самото работно биро, бидејќи веќе е овозможено во Македонија електронски подпис. Сега како ќе го направиме тоа поедноставно да биде, ќе видиме, тоа ќе биде предизвик, меѓутоа мислам дека и од регулаторите, а и од самата индустрија сите чувствуваме некое чувство на хитност да размислуваме во правец на одредена дигитализација. Кој каде ќе отиде и до која мера има простор на македонскиот пазар, тоа е веројатно бизнис проценка на менеджментот. Да, еве да информирам дека во тој правец и ние како Берза нешто размислуваме со некои проекти, но затоа потоа, нели, кога ќе има нешто поконкретно. Сосема на крај еве гледам и се обидувам некакво класифицирање направам на прашања за да ги спојам во некои генерални прашања. Последното прашање кој ќе го поставам со тоа и завршиле е врзано со криптовалутите. Патем има неколку конкретни прашања до НЛБ банка, Емилија, во врска со тргувањето во странство, даночните аспекти. Мислам дека тоа најдобро и билатерално можеби потоа да ги одговориш на учесникот. Значи прашањето за криптовалутите, значи првото прашање е дали постои план кај некој од финансиските посредници, представени преку вас во дебатата, за да се во нивните понуди даде према клиентите и тргување со digital currency. So actually, to go in English as well, the question is the thoughts about the digital currency in whether it will be integrating crypto markets into their offerings. This is one sub-question. The second one is your thoughts about the digital currency. Actually, I'm combining the both questions. Actually, it's your thoughts about digital currency as part of your portfolio and your service. Прашањето секако нека биде и за македонските учесници, ако имат што да коментираат тука. So please. So if I start maybe.
I mean, we definitely looked at cryptocurrencies in the past, are looking at them, but where we are currently in terms of the development and the institutionalization of this market, it is not possible to invest, obviously, in this asset class with the mutual funds and the setups and the regulatory environment we are currently in. UCITS funds that we managed are heavily regulated. They are meant as an investment vehicle for retail clients, and as such super safe. So you know, there is a whole bunch of compliance, risk management, custodian issues that our investments need to fulfill, because these are asset vehicles for the retail investors, and as such they must be designed in a way that they are as safe as possible. When we talk about digital currencies, cryptocurrencies, however we call them, currently for the, let's say, this institutional demand, what is desperately missing is the custodian part. So as you know, if we buy a stock or a bond on a mutual fund, this is safely kept at a bank that has the license to do these services. And even if the asset management companies, there are some problems with it or whatever, these assets are completely segregated for the company's assets and are always in the ownership of the investors. Now with crypto, you cannot, this setup is currently not yet possible, not that I would be aware of, and banks do not offer these services yet. And like just operationally, this is one big issue currently. Otherwise, I think there is a place in this world for these kind of things, for sure. I mean, if we send an email and it is in a couple of seconds in Australia, for me, it is really difficult to comprehend that if I want to wire euros or Australian dollars to Australia, it takes a couple of days for these dollars to show up on the bank account in Australia. Now, I don't think we actually need cryptocurrencies in order to facilitate this. I think the technology is out there. This could be done, but there was no impetus or no drive to do it. And I think cryptocurrency universe will need to get regulated. As unregulated as it is now, I think it's going to be very difficult to, you know, to develop significantly. I think there will be definitely some development on the side. We have some communication already from the side of the central banks that they are thinking of creating some sort of digital currencies. And I hope it really provided a drive to the financial sector, which globally, I think, was a bit archived in this respect, and how they handled all of this. And with the investments going in the IT, in the financial sector recently, I think we are moving in the right direction. Okay, thank you. Anybody else? Некој друг за ова прашање? I can just say that it is possible to trade Bitcoins through ETCs or ETFs. So some products are out there, but similar to what Luca mentioned, we as a company are also a regulated business, and until we have some sort of custody in place for the investors to hold it with us or with our partner bank, it's hard for us to physically trade Bitcoin. But I think we will be developing into that space, because it appears it will be one of the things to look at in the years to come. So. Thank you. So веќе би го затвориле денешниот онлайн настан.
сметам дека навистина беше многу интересно, со доста интересни пораки, анализи. Гледам и на четот, некои од коментарите се во тој правец, дека било корисно и информативно. Исто така би можел да заклучам дека на некој начин постои еден консензус или постоеше еден консензус во дебатата од сите учесници за позитивни очекувања и дека веројатно главниот ризик и покрај некои други економски и други фактори сепак е врзан со пандемијата, со вакцините и така натаму. Еве можеби сосема за крај, пред затварање, еден слайд кој што е анкета на Deutsche Bank Research делот на голем семпл на фонд менеджери, кои се ризиците според нив главни. Гледате, првите три се врзани се со вакцината, virus mutate and dodges vaccines, serious vaccine side effects start to emerge, enough people refuse to take vaccines, thus hampering back to normal drives. А инаку, токму за време на трајањето на дебатата, на мобилниот телефон ми стигна порака, алерт од некоја ньюс агенција, дека одобрени се вакцинирањата во Европска Унија почнувајќи од 27 декември. И да заклучам да се надеваме дека ситуацијава со вирусот и со вакцините ќе оди во посакуван правец, да се надеваме дека прогнозите на нашите гости и паналисти ќе се остварат и ќе имаме добра 2021 и на домашниот пазар и на глобалните пазари. Им благодарам навистина многу на панелистите што одвоија свое време, што беа учесници на овој наш настан. Настанот беше со лайв стрими преку Facebook и преку LinkedIn. Го снимаме и сигурно, имајќи предвид квалитетот на дискусиите, ќе се потрудиме како Берза, како организатор пораките да ги дистрибуираме и пост ивентом. Благодарам до сите, благодарам и на присутните и во некоја наредна прилика се гледаме и се слушаме. Се најдобро. Hvala, sve najbolje. Thank you.